Во судниците во Скопје ќе им се суди на 34-цата обвинети за трагедијата во Кабарето Пулс, каде во пожар загинаа 62, а 211 главно млади луѓе беа повредени. Одлуката денеска ја донел Врховниот суд поради немање капацитети на судот во Кочани, ниту просторни, ниту по број на судии. Советот за казневи дела при Врховниот суд на Република Северна Македонија денес на 25 јуни 2025 година донесе решение со кое за стварно и местно надлежен суд за постапување по предметот на Основен суд Кочани оформен во врска со пожарот кој се случи на 16 март 2025 година во дискотеката Пулс, го определи Основниот кривичен суд Скопје. Со предизвикот за оваа огромна трагедија, сега ќе треба да се справува кривичниот суд, а пред неколку недели, за предмет со голем број обвинети, адитив, судењето беше одржано во судницата во затворот Идризово. На барањето на родителите на загинатите и на повредените, за оставки и одговорност покрај за поранешни и за актуелните функционери и полициски началници, министерот Тошковски вели дека ја разбира нивната реакција, а МВР сторило се во законските надлежности за истражување. Имаат право да бараат одговори од институциите се должни да дадат одговори на сите прашања. Сметам дека она кое што требаше да биде сторено од Министерството за внатрешни работи како институција е сторено во рамките на целокупниот овој изменет временски период. Сметам дека и покажавме на македонската јавност и на македонските граѓани дека можело и поинаку да се работи него претходно. Покажавме дека може да се работи неселективно и покрај сите обвинувања. Покажавме дека можеме да имаме еден нормален пристап кон работите и покрај сите обвинувања од страна на опозицијата и покажавме дека без оглед на име, презиме, без оглед на кој инволвирал, кој бил близок со кого или кој не бил близок со кого, дека Министерството за внатрешни работи знае да постапува професионално. До сега се осомничени 27 полициски службеници и началници, а активните полицајци се суспендирани. По првичниот бран, кој зафати и пензионери со дела од минатото, на 12 јуни, обвинителството отвори истрага и осомничи 13 началници и полициски службеници, кои работеле на денот на пожарот и во претходниот период, а работеле спротивно на прописите, лошо ја организирале акцијската контрола на денот на пожарот и не спречиле потешки последици од пожарот, кој го пеплоса и Пулс и Кочани со блиската околина.